Премиерот Никола Груевски се наоѓа во Америка, каде утре треба да се сретне со американскиот претседател Џозеф Бајден. На првиот ден од посетата Груевски се сретнал со Стивен Кнап, претседателот на Универзитетот Џорџ Вашингтон, еден од најугледните универзитети, при што биле разменети мислења и искуство околу модалитетите за континуиран развој и обезбедување повисок квалитет на високото образование, како и преземање искуства кои може да се применуваат во Македонија. На разговорот со Бајден, предвиден за утре, се најавува дека ќе се зборува за потврда на американско-македонското пријателство, презентација на главните реформски зафати и спорот за името со Грција. Груевски ќе се задржал и на реформите кои се спроведуваат со цел достигнување на европските и евроатлантските стандарди и остварување на аспирацијата за членство на Македонија во Европската унија и НАТО, кое е и стратешка определба и приоритет на владата. Според информациите од Америка, на средбата ќе стане збор и за продлабочување на соработката меѓу двете земји, како значаен чекор за надградба на договорот за стратешко партнерство, како и реафирмација на интересот на двете страни за соработка базирана на доверба на сите полиња. Воедно се очекува да се разговара и за прашањето за името, при што македонската делегација, во која покрај Груевски се и министерот за надворешни работи Антонио Милошовски, амбасадорот Зоран Јолевски и Мартин Протогер, шефот на кабинетот на македонскиот премиер, ќе ја потенцира посветеноста за надминување на отвореното прашање со Грција, што ќе ги деблокира македонските евроатлантски интеграции. Исто така ќе биде истакната и нашата конструктивност и одговорен пристап за изнаоѓање решение на ова прашање.